Кварталниот извештај за извршувањето на буџетот на Обштината Виница за извештајниот период за кварталот од 1. јануари 2015 до 31. декември 2015 година. Потоа извештајот за достасаните ненамирени обврски на Обштина Виница за периодот од 1. јануари до 31. декември 2015 година и кварталниот извештај за промената на состојбата на секое задолжување на обштините и јавните предпријатија основани од обштината со предлог буџетски календар за подготовка и донесување на буџетот на Обштина Виница за 2016 година ќе бидат основните теми за расправа на утрешната редовна седница на Советот на Обштина Виница. Советниците се очекува да го разгледаат и барањето за давање согласност на одлуката за започнување постапка за доделување договор за јавно-приватно партнерство за реализација на проектот изградба на мала хидроелектрана и хидроелектрична централа Виница на вишокотна вода на доводен цевковод за вода до филтер станица на јавното предпријатие Солидарност Виница, како изградба на цевковод и мини-акумулација брана на Градечка река. Се очекува на утрешната седница советниците да го разгледаат и годишниот извештај за работењето на територијалната противпожарна единица на Виница за минатата година, како и програмата за работа на територијалната противпожарна единица Виница за 2016 година. Одлуката за утврдување на условите за начинот на градење во селото Трстија, Обштина Виница, за кое нема урбанистички план, и барањето за добивање мислење на програмите за изведување на ученички екскурзии со учениците од 3-то, 6-то и 9-то одделение од Основното училиште Кочо Рацин од Блатец во учебната 2015-2016 година, исто така ќе бидат дел од дневниот ред на утрешната седница на Советот на Обштина Виница, која започнува во 11 часот.